Директора, се не бара. Те бара, Фрозе. Како може да не те барам? Добро, со светли ум, Блажо Пиендурта е примен на работа у нашата винарска визба. Шо да правиме? Се пријавил на огласот. Па шо ако се пријавил на огласот? Само он ли е пријавен на огласот? Добро, толку ли немаше по-салан човек? Абе, Блажо, еј, првата пијандура у градот, ни се смеат човеците. Pa nisme ugledna ove reči go vinarska vizba, te molam sam. Zato ovakve rabote, čare, šo čare? Čare, moramo da go izbrkamo od rabota, nema čare, drugo čare, nema čare. Kako bi direktor? Mi tekne. Ja bi ustila neka dojde tu u kancelariju, kaj me. Ja usjeću vas, krona mi jas ne Alo, Blažo, dojde ja odmah i direktor, te bar. Aj. Ще дойде? Одно. Вак, че направим сега. Слушаме внимателно. Да. Е, сега. Айде, че ти се прияваме. Чао. Влези, Блаже, влези. Седи. Блаже, слушай вам сега, че поминем одма на главното да не въртам одоколу. Знаеш дека си ти скоро примен кај нас на работа, ама заради оваа пуста корона јас мора да отпуштам работници. За жал, еден од тие што ги отпуштам си ти. Тае, знам дека е тешка одлука, меѓутоа тоа е тоа. Ама немој, директоре се, значи јас сум најскоро вработен, плюс мара без работа. И ваа работа, ако ја изгубам, нити лепчиеме да јадиме, нити ништо се. Ама те молам се, разбери ми ти мене. Сега ме примаш, месец дена не сум на работа, сакате одма да ми избркате. Мислам, не, нема смисла, сварно не може да разберам. Јас знам дека нема смисла, Блаже, ама тоа е, шо е тоа? Мислам, сега, шо да правам? Ама, директоре, значи, по-голем експерт за вино од мене нема. Значи, по-квалификуван работник, ако имате у вашата фирма од мене, еле, јас сам ќе си заминам, не мора да ме бркаш. Значи, поарен вработен нема од мене. Експерт за вино. Експерт за вино, а? Да. Добро, Блаже. Вак ќе направиме сега. Ја еден мини експеримент ќе направиме. Ако успееш да го поминиш тие експеримент, ќе те останам на работа. А ако не, Блаже, че се поздравиме и тоа е тоа. Шо експериментът ти е? Розе, де тоа винта дай? Блаже, имаш ли нещо, шо можеш да ги покриеш очите? Може, имам. Хайде. Е? Добро. Добро, Блаже. Шо треба да правам сега? Напии се от тоа винто и кажи ми шо вино е. Де, помош. Пете, ете. Помош. Ройсто ще помогне. Шардоне. Шардоне и тоа берба 2012. 2012 лозието е на сува рида на горе на Овчка река. Не е вадено ни еднаш. Еднаш е орано. Не е прскано. 26 малигани. Брано е негде после 20 септември, октомври не е фанато, од 20 до 30 септември е брано. А чувано е па на температура од 10 степени. Друго нешто ви интересира ли за мене? Или доволно е? Доволно е. Те дај му тоа другото вино. Розе, 2014, мешавина од кабарне и од ризлинг. Брано е, у кабарнето е по-благо. Има некоја арома на... Чакай. На капини. Лозијето е воја на љубаш. Одма до лозијето има капини, од тие коренот има фанато, малци и грозијенци има фанато и затоа има арома на капини. Друго нешто ви интересира? Да, не го тргај тоа од очите, само момент. А,
Блаже сега ројство веќе, момент само. Ајде, нема проблем. Е, Розе, го донеси ли винто? Го донеси директор. Ајде, Блаже, да видиме. Де? И ова вино дај ќе го погодиш. Урина од женска особа, не постара од 30 години, згодна, плава, со светли очи, така височка, а, и трудна е, трети месец. И ако нема оставите на работа, ќе кажем од кој е детто. Ја мислам да го оставим на работа, директор. Уш си била паметна, Розе. Че го оставиме, нормално да ви че го оставиме. Кој е рекол да ви че го бркаме? Мислам, тама работа. Дори, ја мислам дека и треба да му се покаче платата на човекот. Чим имам покачување, ако сакте и поло, ќе ви окажам.